Благодарам најнапред на поканата да бидам дел од оваа конференција на која што се зборува за различностите, се зборува за она што сите не прави единствени и не насочува кон тоа дека само заедно можеме со прифаќање на различноста на секој од нас, можеме како општество да бидеме посилни. Како Република Северна Македонија е мултиетничка и мултикултурна држава, а како влада, токму оваа влада, од 2017 па наваму, го промовираме концептот на едно општество за сите и мислиме дека тоа е она, заедно со сите активности и политики кои што ги креираме, тоа е она што нашата држава ја прави посилна и што ја прави уникатна, токму мултиетничноста и мултикултурализмот. Веруваме во вредностите на толеранција, на еднаквост, веруваме во инклузијата и можноста на секој поединец да одлучува во општеството, да биде вклучен подеднакво на иста основа со останатите. Веруваме во еднаквите можности на жените и мажите и токму како влада, социјалдемократска влада, при креирањето на политиките се водиме токму од еднаквоста, праведноста, солидарноста, кој што се дел од сето она што значи стратешки документи, политики, активности на сите институции во рамки на владата на Република Северна Македонија. Предизвикот во однос на мултикултурализмот во општеството, го гледам всушност онаму каде што постои страв за различностите, онаму каде што постои недоволна информираност или знаење, сушност е главниот предизвик за прифаќањето на различноста по било кој основ во нашето општество. Министерството за труд и социјална политика навистина има големо портфолио на надлежности и токму во голем дел од тоа портфолио е проткаено и концептот на мултикултурализам, односно прифаќањето, промовирањето, прифаќањето на различностите и секако тука и социјалната инклузија, лицата со попреченост, кои што, значи, тоа се надлежности низ кои што преку креирањето на политиките, вработените во Министерството за труд и социјална политика секако го зимаат концептот на различност, на еднаков третман, пристап, еднаков пристап до сите ресурси во општеството. Овде би го спомнала токму Законот за заштита и спречување од дискриминација, кој што последниот постоечкиот текст на закон е еден закон кој што е усогласен со сите меѓународни стандарди, со сите директиви на Европската Унија. Отидовме дури пошироко и од оние минимум стандарди кои што ги поставува Европската комисија во однос на основите за недискриминација. Отидовме пошироко за да можеме да обезбедиме поголема заштита на секој граѓанин кој смета дека во одреден момент е ставен во нееднаков третман во однос на останатите. Имплементацијата на законот, едукацијата, јакнењето на капацитетите на вработените во администрацијата, во кај давателите на услугите за да имаат, да овозможат остварување на основните права и слободи на човекот и на сите оние граѓани кои што имаат некакво барање или имаат потреба од право или услуга во центрите за социјална работа е токму она на која што работиме за да можеме да овозможиме што поголем пристап на граѓаните до овие права и да сме сигурни дека стереотипите, предрасудите на еднаквиот третман ќе бидат минимизирани, односно постепено па дури и ќе исчезнат во пристапот на работата на центрите за социјална работа. Секако дека треба да работиме. Може да ве прекинам тука за еден момент и да ве прашам дали ќе работите понатаму и на подобрување на законската регулатива со која ќе се санкционираат случаите во кои се дискриминира или се кршат човековите права и слободи на врз основа на различностите, да кажеме, по етничка, верска или друга социјална припадност.
Токму така, имаме доволен период на имплементација, значи во пракса на Законот за заштита и спречување од дискриминација. Ги има во постојана комуникација сме со Комисијата за заштита од дискриминација, имаат некаква анализа за одредени слабости на постоечкиот закон кој што произлегле од пракса и секако заедно со Националното координативно тело за недискриминација ќе седнеме, ќе ги разгледаме сите анализи кои што постојат, за да можеме да ја унапредиме законската регулатива, да промениме онаму каде што во пракса се соочуваме со одредени проблеми и да возможиме поголема заштита на граѓаните по било кој основ кога се соочуваат со некако вид дискриминација. Во владата го усвои акцискиот план за заштита, за еднаквост и за недискриминација. Предпоставувам дека Министерството играше голема улога во креирањето на овој акциски план. Дали гледате предизвици во предстојниот период во спроведување на овој акциски план? Токму така, на последната седница на влада се усвои акцискиот план за имплементација на стратегијата за недискриминација и имаме со фискални импликации за сите институции, значи не треба да се разбере дека ова е акциски план на Министерството за труд и социјална политика, ова е национален акциски план и сите институции кои што работат на заштита на човековите права си имаат своји обврски за имплементација, односно активности. Има импликации доколку не се спроведуваат? Дефинитивно го следиме заедно и Министерството како координатор на оваа прашање, меѓутоа и Националното координативно тело ќе ја следат имплементацијата и ќе реагираме секаде онаму каде што имаме затајување, односно неимплементација на врските кои што произлегуваат и од стратегијата, и од Законот за спречување и заштита од дискриминација, и од акцијскиот план. А се разбира, поканети се надевам и организациите на граѓанското општество и медиумите, како и сите граѓанки и граѓани, дефинитивно, да пријавуваат случаи на дискриминација. Граѓанскиот сектор е наш стратешки партнер. Министерството за труд и социјална политика во последните 5 години на вистина има една одлична соработка со граѓанскиот сектор. Сите политики кои што ги креираме и активности кои што ги спроведуваме во партнерство со граѓанскиот сектор. Токму тоа се луѓето кои што секојдневно се на терен и кои што најдобро ги знаат состојбите и се од голема поддршка и помош на нашата институција во процесот на креирање на политики. Да, тоа впрочем можеме да го потврдиме и ние во Цивил заради тоа што на вистина не се сеќавам дека сме имале ситуација во која сте одбиле да дојдете на наш настан или да одговорите на прашања од нашата организација, од нашата медиумска платформа. Јас би сакал сега овде, ако ми дозволите, да отворам простор и за барем едно прашање, доколку имаме. Досега во разговорот ги опативте возрастните категории, така да ги наречам, значи во однос на различностите и мултикултурализмот. Меѓутоа, вие како Министерство имате и проект со најмалечките, каде што имате воведување на почит кон различностите и мултикултурализмот. Па би сакала да ве прашам во како се одвива овој проект, кои се начините, во колку градинки се спроведува, ако се однесува на градинките, значи и што се придобивките и како е прифатен. Токму така, една од надлежностите е токму и детската заштита на Министерството за труд и социјална политика и кога зборуваме за подигањето на свеста за прифаќањето и разбирањето на различностите, најдобро е да се работи од најмала возраст, токму со децата вклучени во процесот на предучилишно образование и воспитание. Прифаќањето на различностите, еднаквоста и недискриминацијата е дел од програмата на секоја градинка во програмата на предучилишно образование, за да можеме од најмала возраст да ги разбиеме стереотипите и предрасудите и стравот кај децата за различност, односно за секој оној кој што е различен, поразличен од нив. Кога од најмали нози учиме дека различноста е богатство, а не причина за некој да биде исклучен од општеството, и понатаму во понатамошниот процес на образование тогаш формираме личности кои што прифаќаат различност и не се плашат од непознатото, има доволно информации за да по било која основ
по било кој основ го прифатат секој оној кој што е поразличен од нив. И затоа и во процесот на инклузија во детските градинки ние процес на кој што во кој што многу вложуваме и по секако и досега, но и понатаму, и процес кој што дава одлични резултати. И она што на кое што работиме заедно со нашите меѓународни партнери, исто така во делот на инклузијата на децата од ромската етничка заедница во односно возможување на еднаков пристап на сите деца до предучилишно образование и воспитание. Еден аспект е градењето на инфраструктурата, да може да биде достапна градинката до секое населено место, а другиот аспект е тоа да имаме одредени поволности за вклучување на децата од ромската етничка заедница во бесплатен пристап до детските градинки. Продолжуваме и понатаму да работиме и со УНИЦЕФ на ова прашање, особено во оние општини каде што имаме поголем број на граѓани, наши сограѓани, припадници на ромската етничка заедница.